Vane! Vane, evo da vidiš! Ale kade si se skril, magare, jedno? Vane! Vane! A evo, Vane! Vidi, ova najgolimata za tebe, a? Što je, što si go spuštil noso tak, a? Škoro se. Kaži. Da li ke me nosiš na riba koga ke pojdem na učilište? E, kako da ne, će mi bide milo so mene da idi učen čovjek, ne li ja nekako mene čutu. Ti ne si odel na učilište? Odem na berbernica kaj tatkovi. Hajde, zemlja ja pračkata, počne da grize. Hajde da vidime kaj kogo prvo će grize. Hajde, prlije, prlije. Tako. Hajde te. Vi ako prodolžite vaka, ke treba 3 dena riba da jademe. A, Vane, deneska beše vo forma. Ne vadim ni to jedna riba. Ni to jedna ne vadim, ni to jedna. Ni to jedna ne vadim. Što mu je? Ništo nestrpljiv je. Se nabližuva deno za učilište. Doma ne se oddelova od bukvarot, ge znaje site bukve. A, se ne saka da go lažeme. Vistina je deka ne fati nijedno. Što je, milo moje, a? Mi se nalud. Le, ne fati, pa ako ne fati, ne fati, što sega? Ajde, ajde brzo, ajde da mi pomogneš. Ajde, pomagaj, ne možem sam. Češko Ruse, te čekam i večerva. A ne može, treba da se odmoram od 2 sata, će go fatam voza si odam. A di, Vane, da go naostriš molivot, da napolniš torbata so knjigi, pa rano, utre, na učilište sveš kako slaveće. Vane, ima vreme za ribe, a samo umot svoj glavata učiš i samo da učiš. Tako, se dogovori, fe. Skoro se dogovorili. Ajde, srećno, momče. Išuvaj! A, ne možeš! Ne možeš so desnaš! Ne so levata! Ne so levata! Ljama, si se izvrtil. Ajde, sine, stanovaj, ajde. Nemoj se ga tako, ajde, pa ne. Ajde, sine, ajde, stanovaj, ajde. Nema velikim prvi odem da zadocni me. Ajde, stanovaj. Pa ne. Majke, što je, a? Si sanoval nešto? O, mi se treseš. Ajde, srce.
Ajde, stanu. Ajde. Mamo, ma ušte, mama, nemoj se ga tako. Nemoj se ga tako. Ajde, brzo. Sinoć ja ne možeš da zaspiješ od vozbuda, sega ne ti se obja. Ajde, stanu. Ajde. Ode me. Ajde, mako da se izmijeme. Tuk. Duvaj. Duvaj. Čekaj, mama, da te vidi. Možno, majko. Daj se ga. Čekaj, daj, nakvasi me kosičkata. Kako ti ripnala, kako najiže. Čekaj, ušte malo da daj nakvasi. Posle kaj začešla me, prvo da se obleče me. Brzo. Odi brzo da te obleče, mama. Ajde, srce. Kaj mi račinata? Ajde, račinjata, jedno rače, duka, brzo. Ajde, drugo rače. Ajde, tate. S kancelarija. Ne je toliko rano, kako što misliš ti? Čekaj, mama, da vidi kako da ti se... Sekoj den kje stanuvam oko rano? Sekoj den. Samo što nema ja sekoj den da dojagam za tebe, znaš? Ti kje go naučiš padot i kje si odiš sam. Така? И в зима? И в зима. А зимата е далеко, ако е ке дойде, ке видиме. Дай панталончината. Бързо. Значи всеки ден се оди на училище. А, що мислиш ли ти, а? Порно е да се оди кой кога сега. И мислиш ли дека училището е игра, а? О, злато на майка, слънце му. А, любове, а, любове, а, любове. Дай. Дай още малко. Чекай. Стани, не можам да те закупчам. Айде, стани. Едно копче, още едно. Дай сега мама да ги стави чоравките. Каде се, Елки? Бързо нема да се тоцниме. Сакаш да бидеме ние последни тамо? Не? Не сакаш да... Немой се, хайде. Немой да ме спиеш. Дай другото ноче на мама. Айде, оп. Това ке мораш. И сам да си го правиш от утре, сине. Се облекува, че линията е едно по едно. Дай едното. Дай научето, дай. Бързо. Дай още само едното и ги видиме. Готови. Дай другото на мама. Ох, на майка, слънце мое. Готово. Ето така. Дай още речето мама да го стави. Тук. Стой. Дай да те видим, ако мама. Да те видим, мама. Оф, ле. Сега си ми како... Како ученица. Бързо, мама, да ти щеш. Дай още малко да я нахватим косичката. Оти пак се дигна лъжето. Нагоре. Още малко. Дай сега да видим, мама. Ете така. Ке мораш и сам да го правиш. Чекай наса да види мама дали е добра. Още малко. Бобо, да го измазнеме. Ете така. Дай мама завърти се тука да види. Чекай, още малко. Дойди, баба. Сега си ми како вистинско първаче, майкино. Вистинско първаче на майка. Како залижено теле. Защо плачеш, мама? От радост, сине. Що те гледа мама пораснат. Що ми отиш на училище. Що ке ми видиш учен човек. И що си ми убав. Що си ми най-убав на светот.
Čekaj, mama, da te vidi. Ajde. Kancelarija veš. Сега влага пропуштам овој свечен момент кога еден риболовец како тебе станува првачек. Еве, на, ова од мене, да не заборовиш колку се 2 и 2, а? А ова од мене, го најде у дома зафрлено, ама уште е добро. Ова е писалка за пишување, ова ако погрешиш, да можеш пака да избришеш и така. Напред, марш! Хајде! Зошто си сама, Ленче? Мама, не можеш. Отиде рано на ливада. А тате не е дома. Па, ти сама дојдеш? Сам. А што? А кој те облече? Ја секогаш сама се облекувам. А кој ти исчешла? Се чешла. И си правам плетенки. Ти рекол, сама се прави важно. Вие треба да се служувате најбрзо со сокулките. Ленче, ќе влеземе заедно. Добро. Внимавај! По големите одделенија во оваа училница. Првачињата во оваа. Добар ден, драги ученици. Добар ден. Седете. Така. Гледам, знаете, кога ќе влезе учител или учителка во ученицата, дека треба да станете. Јас се викам Валентије и ќе ви бидам учител во основното училиште. Денес само ќе се запознаеме со вас и со вашите родители, а од утре ќе запнеме како што треба.
себе кажа? Мирче. Не вестирам. Ван, ако не остави учител от вас, ако тръгне назад? Да. Това е вестирам. Мамо, и аз сакам ваква тъж. Защо? Това е дейба. Ясно. Ваква сакам. Мирче. Слава ми. Къде е компютърка? Аз. Как ми купувам? Може да е купувам. Майка ми не иска на разум. Ангелина. Не, че ще ми иска и мен. Това те е пугал. Ние ще стана. А ти, како се викаш? Ване Божуревски. Син на шефот на железничката станица. Сети. Значи, Ване, син на железничарот Влад. Што мислиш ти, Иване? Дали татко ти бесплатно ќе не повози до градот кој ќе треба да одиме на екскурсија? Да, уште вечер ќе му кажа. Не, Иване, не. Сега е рано, за екскурзија има време. Прво им треба нешто да научиме, јас се шегувам. Да го поздравиш татко ти. Благодарам. А ти? Мирче. А, Мирче. Мирче Стамен. А добро, што си се стуткал? Стаменов? Да, господин учител, Стамен. Сите се пораснати, ама ти си се извишил на угоре како јасик. Мирче, мајка ти не може да спробува. До сада не те плесне мен. Не знаев дека за тоа се лутиш. Сега знаеш. А сега ги молам на родителите да излезат. Оние што имаат деца од подалечните села, нека ги почекат во дворот. Другите може да си одат дома. Јас со нив ќе поразговарам на Валенсије. Знаеш што попиш? Так, тој пара ме беше поп. Како поп? Како може од пам да стане учител? Учењето деца е и тешка и лесна работа. Од вас зависи каква ќе биде. Ако редовно го совладувате материјалот што ќе ви го предавам, учењето ќе ви оди лесно и јас ќе ви помагам. На оние што ќе бидат мрзеливи ќе им оди потешко. Затоа, уште од овај час, ве предупредувам, уште од денеска, дома редовно да се вежба, да се учи и да се повторува. Каде ти, малечко? Дома. Како дома? Зошто? Ми се јаде. Тишина, тишина. Како се викаш? Мите. Врати се во клупата. Не може тоа така. Ти си сега на училиште. Не може да си одиш дома кога сакаш. Кога ќе завршат часовите, ќе си одиме сите дома. Нели? Знаете ли која е оваа буква? Знае. Која е? А. Убаво е што знаете. Со неа почнува вашиот нов живот. Здраво. Здраво. Ја напиша ли домашната? Напиша. 100 бастунчиња, 100 коси наведнати, 100 коси исправени. Ми кап на раката. Ева со мене, гори по пругата има нешто ти покажа. Опасно е да одиме по пругата. Ева, не плаши се. Ја знам кога минуваците возови. Ева, да видиш. Што сакаш да ми го покажеш? Овде е најубаво за играње клиенка.
Ти значи не си видала вистински тунел. Некој им кажа за топката што мазете на Јане. Е, будава, врати се! Се шегувам! Пушти го, бе, пушти го! Сам си призна дека тоа е зле. Јас си скинав 5 рала чорапи од мајка ми дека ја направи. Горното отделение е влезно. Кај да седеме подолу. Ајде во ред. Ајде во ред, 20 по 20, како што се договори. Легувајте. Двајца по 20. Како ќе зазвони, никој не смее да влезе. Часот веќе почна. Пушти ме, чичка служителе. Бив дома да си ја земам домашната. Е, ова да ти е последен пат. Ајде сега влези, ама полека и напрасти. А сега ќе ги пишуваме на беднатите линии. Лете, уште се ова. Јас почнам накриво да гледам от овие бастунчиња, криви и прави. А јас мислиш не. Како ве уче? Кога се влегува во училница, првин се поздравува. Така ли е доле? Господин учител, јас бев дома да си ја земам домашната. Не те прашав за домашната. Кога се влегува во училница, што треба да се каже? Добар ден, господин учител. Седи, магаре едно. Тишина, тишина. Пишувајте. Сама не ке можам да гадам тишините, ако слугата е по-близко. Ајде да слезем до тунела. Сто пати сум ти рекал дека тоа не е тунел. Кога врне оттаму тече вода, тунелите се поголеми, ајде да слезем. Се плашиш? Не, ајде да играме кринка. Бараш и не ми да зиркаш. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, десет! Барам! Как бараш?
Не ми се игра вече. Защо? Ти постоянно ме наудиш. Добро, аз ти мижам, а ти криси. Важи? Не идя. Ти постоянно ме наудиш. Та що се къщуваш? Доди ме да го чекаме в лъжа. Айде. Защо? Утре ти учиме буквата Л. Аз се знам. Все пак дойди. Ти си го сакаш, Мирче. Защо съм ти аз? За да не се връкем сам. Кога ке порасне, ме сакаш да биде ме маша жена? Се шегуваш? Не се шегувам. Тогаш сакам. Само за ова никому не спора. Веш? Веш. Шуваш така ниско со главата. Справи се. Ке ги разсипеш очите. Наскоро. Айде, оди допиши я задачата и да си легнеш. Ти ке го чекаш? Ти го чекам още малко. Да му дадам да вечера, кога ке дойде. Айде, работи. Ване! Ване! Хайде, со мене и нето, ко ми взе взече. Хайде. Чиро, че ще оставя го днеска. Некъде 20 жандарма. Знам. И още не е врач. Знам, знам. А дали му ще я сега да ги попра подмачкувам свъртниците? Слушай, ти да си го гледаш училищата, за свъртниците не грижи се. И ова, що те водам сила, не заслужваш. Как и почнеш на тази двърка? Ти кажах, ме мрази. Да, учителът, нема друга работа, ти вече те мрази. Ме мразиш, защото съм силна железничка. А що има лошо во това? Ти участвуваш в штрайкът на железничарите. Не. Ако ти речем дека лажеш, пак и ми вършиш лакани. И тоа дебела. Килограм сол и 200 грама шекера. За Малиов, една чулевка со леблеби. Айде. Кој мал? Како? Види колка му мадер е станал. Го завреше првото? Да. Со што? Со четворки. А, браво. Е, добре. Ете, леблеби е за четворки, а? Ама, до година со петки. Важи? Важи. Айде. Благодарам, Игнат. Запиши. Айде. Причекай малко. Не зборувам, го сретнав на патот. Во иднина ќе мораме на друго место да се среќаваме. Не знам кој можел да излее.
за по-наталошни връзки, че добивам просто. И аз си морал да се чистам удов. Не знам дали се работи за случайност или е провал. А и ти не доводя повече вам. Върши си работата и нищо не знаеш. Благодарам за зеленчикът. Па навра ти не кажеш кай мене на работа. Е, благодарам, Игна. Майкина моя.